Ајде. Прецизен ќе бидеш на почеток. Изјави се, дали мислите да дадеме или не? Па, после би било добро. Повик кон сите институции, кон сите актери во општеството, и судство, и обвинителство, и извршна власт, и законодавна власт. Ако секој ја извршува својата работа професионално и совесно, мислам дека не е тешко да се дојде до тоа. Конечно, ние, сите ние кои сме повикани, вклучително и вие како новинари, затоа што ве сметам за многу битен фактор во општеството, ако сите работиме на една насока, мислам дека ќе постигнеме позитивни ефекти во побрзо време. Прашањето како го оценувате апсењето на Артан Груби, што тоа значи за Македонија? И дали има За Северна Македонија, сега да бидеме конкретни, Добро, во ред, државна институција. Знаете дека собранието, и јас како претседател на собранието, не е добро да коментирам политички одлуки, но тоа што сум го изјавил јавно и што е принципиелно, а можам да го повторам, е тоа дека е крајно време да престанеме да се мешаме во судството. Таа перцепција кај граѓаните дека има некаков договор остава лошо чувство кај сите граѓани, така да мојата порака би било конечно секоја институција да си ја врши својата работа. Во овој дел, судството и обвинителството има процес, нека си ја вршат својата работа совесно и професионално, тоа ќе биде доволно сите граѓани да бидат задоволени. На крајот на краиштата битна е правдата. Претседателе, рековте политичка одлука, а не судска одлука, и спомнавте мешање. Дали вие веќе сте скоро сигурен дека ова е сепак политичка, а не судска одлука? Да прецизираме, пошто сега во одговорот рековте политичка одлука. Не коментирам политички одлуки. Значи, политичка одлука е ова враќањето на Политички настани, мислам, тоа привилегиран Не, не мислам дека е политичка одлука. Немам никакви информации, не можам да тврдам за нешто што не знам. Да се состане за прв пат работната група, се надевам дека би било избран и претседател на таа работна група и веднаш да се почне со работа. Интенцијата е да работата биде динамична и во што поскоро време да имаме изборен законик кој би бил прифатлив за сите, не само политички партии, сите имплицирани страни во изборниот процес. Што се однесува до реформската агенда, очекуваме деновиве да видиме кои се законите кои се планираат да се достават од страна на владата, за да и собранието биде спремно и направи календар и предвидливост во процесот на носење на овие закони од реформската агенда.